Основното училиште Малина Попиванова со низа активности се вклучи во националната акција „Македонија без отпад 2013“, која се спроведува на иницијатива на Асоцијацијата за животна средина „Ајде Македонија“, со поддршка на Министерството за животна средина и просторно планирање. Цела недела училиштето имаше активности, работилници, едукативни предавања, со цел едукација на учениците за справување со отпадот и подигање на свеста за зачувување на животната средина. Нашите ученици изработуваат мозаик од отпаден материјал и мозаикот ни носи еколошка порака дека и отпадот има иднина, дека не секој отпад значи ѓубре, дека истиот треба правилно да се складира, селектира и дека истиот може да се рециклира. Тоа е еден од начините со кој ќе допринесеме да имаме почиста и здрава животна средина, односно ќе ја сочуваме планетата, затоа што друга резервна планета немаме и како што некои рекле, ја наследивме од нашите предци, а ја позајмивме од идните генерации. Ние собиравме стари тапи, па потоа ги рециклиравме, правевме од нив неколку фигури. Отпадот може да се рециклира, а треба и да се селектира. Ние треба да чуваме нашата околина, затоа што тоа е многу значајно за нашето здравје. Ние од пластиката направивме училиште, пеперутка, цвет. Во акцијата се вклучени сите ученици од училиштето и наставниците. Посебен придонес дадоа членовите од Еко-одборот, кои работат во склоп на реализирање на програмата „Имплементација на еколошката едукација во македонскиот образовен систем“, која во училиштето се спроведува втора година по ред.